Добро вечер и добрени дојдовте во неновото издание на емисијата Објектива. Мојот вечерашен гост е градоначалникот Ратко Димитровски, со кого ќе поразговараме за најактуелните прашања кои што ве засегаат токму вам. Добро вечер, градоначалниче, и добрени дојдовте. Добро вечер вам во студиото, добро вечер на граѓаните на Општина Кочани, добро вечер на гледачите на телевизија Кочани. Така, изминатиот период, па и сега се уште живееме во икот на изборната кампања, но на локално ниво овде во нашиот град Кочани постојано се одвиваат низа активности, постојано нешто се гради, па би почнале од таму. Помина првото тромесечие, кои проекти ќе ги издвоиме како најуспешни? Па токму така, е, скоро месец дена како помина првиот квартал од 2014 година, за кој што е карактеристичен со мощне голем залет, еден градежен залет во Кочани. И ние резултатите од тоа ќе ги сумираме за некој ден, веќе е закажан советот на Општината Кочани за 30 април, кога ќе се разгледаат и формално финансиските резултати и другите извештаи кои што беа за работењето во претходниот период. И сега, како вовед на тоа, би сакал да конкретно одговорам на вашето прашање што би посебно извлекол, односно што би посебно окарактеризирал. Тоа е, според мене, една од решавање на еден од најголемите проблеми на граѓаните на Општина Кочани, тоа е овозможување на нови работни места во двете странски инвестиции. Едната е Амфенол, која што веќе работат преку 110 наши вработени. Другата исто така во влезот во градот е Антура, холандската Антура, која што веќе ги назираме контурите на објектот кој што се гради, каде што ќе имаме исто така но наши вработувања кон крајот на годината. Тоа е делот на она што е карактеристично од она што го немавме досега во периодот од последните 20 години, а редовно како општина си работиме на оние проекти кои што се општински проекти, тоа е решавање на инфраструктурните проблеми пред се на улиците, понатаму инвестициите во образованието. Имаме значи замена на кровот на училиштето Љупчо Сантов, нова фасада со нов влез на училиштето Никола Карев и како што реков подготовки за еден поголем залет за повеќе улици, асфалтирање на повеќе улици и отпочнувањето на еден мощно голем проект, тоа е атмосферската канализација. Така, тоа може би еден од најгорливите проблеми со кои што се соочуваат повеќето општини од источниот регион. Па, видете, нашите сограѓани, поготово овие повозрасните, паметат дека воопшто не се обрнуваше внимание на тоа, на тоа поле, на тоа подрачје и секој пат се оставаше да понатаму се реши, меѓутоа како ги да е треба да се решава. Ние го отпочнавме тоа решавање од пред 4 години и го веќе сме во средината на тоа прашање. Минатото лето имавме, за жал, два пати, три пати едни страшно истурање на облаците, страшни порани дождови, каде што оние централните делови на градот буквално беа поплавени. Направивме напори, улицата Маршал Титов скоро да е решена, ево завршни работи се околу тротоарите на покрај училиштето Свети Кирил и Методи, а продолжуваме понатаму со улиците Страшо Ербабче, продолжуваме понатаму со улицата Роза Петрова оваа година, за да наредната година се завршат улиците 9 мај и улицата Тодосија Пеунов, фактички главните колектори кои што се за атмосферската канализација, атмосферските води да бидат спроведени на местата каде што нема да сметаат на граѓаните на општината. Така, веќе ги спомнавте асфалтираните улици и тоа се реши еден голем проблем, веќе и споминавте и самиот. Го обележа и всушност и периодот кој што измина. Веќе ги најавивте и следните кои што ќе се асфалтираат. Освен улиците, се изгради и кружниот тек. Кои се искуствата до сега? Па добро, околу кружниот тек ние имавме скептици, кои скептици заговараа дека подобро е решението со семафори кој што беше наметното пред 10 години и дека кружниот ток ќе биде едно промашување. За жал, граѓаните се свесни 5-6 месеци како овој кружен ток функционира и можам да кажам дека е општо прифатено од сите наши сограѓани и од скептиците, дури и од оние најблиските згради, кои, они кои што живеат во стамбените згради
кои што се близу до кружниот тек. И можам да ви кажам, многумина од нашите граѓани, сограѓани, сакаат едноставно да поминат по тој кружен ток за да се извозат, да видат како изгледа едно такво возење. Ние ова не го измисливме, значи не го измисли Обштината Кочани, тоа е тоа се сообраќајните решенија кои што ги има во поголемите градови и во европските градови. И токму заради тоа ги продолжиме понатаму со овие кружни токови. Планираме веќе во генералниот урбанистички план да го решиме кружниот, со кружен ток, сообраќајниот теснец кој што е на улицата Тодосија Паунов, значи кај двојниот мост, со изградба на кружен ток над реката. Меѓутоа во малку понатамошно време не така брзо, значи во наредните 3-4 години, кружен ток на улицата Тодосија Паунов кај Руен со два кружни тока и кружен ток на влезот во градот кај Национал. Сето тоа ќе значи едно растоварување на сообраќајот во Кочани и правење на Кочани на еден модерен европски град со решавање на сообраќајот по европски терк. Така, тоа значи дека оваа градежна офанзива ќе го смени од темел стариот лик на градот Кочани и ќе го воведе во едно современо модерно време со урбан лик. Токму така, значи ние сме сега во фаза на изработка, скоро една година работиме на генералниот урбанистички план како што најавив. И со тој генерален урбанистички план ние предвидуваме да го буквално промениме ликот на градот, значи со сообраќајниците да ги сведеме на она ниво кои што ќе биде реално за градот Кочани, не да бидат некои имагинарни кои што никој пат не може да се спроведат, а воедно да имаме сообраќаен теснец во центарот на градот. Значи, како што најавив, овие сообраќајни жили, сообраќајни нитки кои што ќе бидат во градот, треба да бидат оспособени да ги пропуштаат возилата онолку колку што се барањата на граѓаните и онолку колку што се барањата на Кочани како транзитен центар од Виница, Делшево од една страна, према Штив и Велес на другата страна. Така, и ве сведоци сме и самиот кажавте дека се гради, се работи на промена на градот во една подобра смисла, од еден поинаков агол, но што се случува со Рицко-планинскиот регион? Ке се прави ли таму ништо, ке се врши ли инфраструктура, што ке се асфалтира, што ке се пробива? Па, од првиот момент, од како сум јас градоначелник, за мене се еднакви сите делови од Обштината Кочани, било да се тоа најруралните средини, најзафрлените места во општината, било да се тоа оние наши рурални општини од рамничарскиот дел, тие села, или пак центарот на градот и имаме интервенции секаде. Конкретно на вашето прашање, ние сакаме, односно воведовме една пракса прочистување на и тампонирање на патиштата во овие пасивните краишта и полека изградба на асфалтирање на тие улици. Еве, сведоци сме дека почнавме со асфалтирање по две основи на патот кон Јастребник, од Браната градче до мостот на Мала река и понатаму од мостот на Мала река до првиот успон каде што можеме, значи со собствени средства да го направиме. И така ќе продолжиме и понатаму, значи буквално на секое место. Во план е, го изградивме патот, мостот на Голема река кај Полаки, го тампониравме патот од Трите Багреми до тој мост и планираме да и таму воведеме, да имаме асфалтирање. Имаме веќе во фаза на изградба е асфалтирањето на патот од Оризари до Врговци. Знаете дека го имаме исто така отпочнато патот во селото Бели, во должина од 1100 метри, така да буквално на секој дел од градот ние водиме грижа да се колку исто така патот од патот Пониква до Лешки е во планот, така да сите места за нас се еднакви и секаде интервенираме подеднакво за сите наши делови од Обштината Кочани. Ќе се спроведат ли сите тие проекти во краток временски период? Па, овие што ги набројав веќе се во фаза на изведба, значи патот кон Јастребник е во фаза на изведба, едниот дел ќе се асфалтира овие денови, другиот дел ќе се чека веројатно крајот на месец мај. Патот до Врговци е исто така отпочнат и очекуваме дека до месец јули, август, толку долго чекање имавме, дека сепак ќе се заврши. Патот за Бел исто така во тој период е.
Така да, ова се реални кои што ги имаме, кои што се отпочнати и кои што за неколку месеци ќе се завршат. Така. Прималко ги спомнавме накратко инвестициите кои што ги најави владата, токму за Кучанско-Виничкиот регион, сите тие компании кои што овде ќе отворат нови работни места, за младината која што би рекла дека е учена да си го најде своето соодветно работно место. Колку тие вработувања, колку тие инвестиции се реални за граѓаните? Па јас во воведот најавив тоа дека ова е реалност во Америчката компанија Амфенол, веќе имаме преку 110 вработени. Нивните планови се до крајот на годината да имаат околу 600 вработувања и во наредните две години да имаат 1500 вработувања. Во фаза на изработка сме на урбанистички план на влезот во Кочани, каде што тие, односно наши сограѓани, наши инвеститори ќе ги направат производните простории и тие треба да се преселат во тие производни простории за да се овозможи да се проширува програмата на производство на Амфенол. Тие засега имаат две програми кои што се тука, едната се електроделови, другите се антени и секој наредната недела очекуваат да донесат и третата дивизија, односно третата програма на производство во постојните простории по локалитетот лесна индустрија. Така. Тоа е значи реалност. Реалност е и она што е од десната страна на влезот во Кочани, тоа е холандската антура, каде што се гради хала од 10.000 метри квадратни, која што првите десетина луѓе, првите десетина вработени ќе ги земат во месец јуни за да ги пратат на обуки, бидејќи малку специфично таму производството, тоа е сепак една комбинација помеѓу земјоделието и лабораторија, значи ќе се произведуваат семиња за цветење, за орхидеи исклучиво, за да кон крајот на годината се почне со производство, некаде очекуваат ноември-декември, да имаме околу 200 вработувања. Тоа е реалност, тоа е она што го имаме како најава, односно како сигурно дека ќе се реализира во текот на 2014 година. Така, тие ќе отворат нови вработувања, на што мислите, дали постои можност да ги вратат и нашите иселеници од странство, кои што ги има во голем број? Па Кочани е карактеристично, нашите сограѓани знаат буквално да немаме фамилија од која што нема некој да е иселен, било да е во Италија, во Словенија, во Грција, било на било кој начин, дали со пасоши на странски држави, дали на некој друг нелегален начин. И тие луѓе, повеќето од тие луѓе сакаат да се вратат, меѓутоа економските прилики не им дозволуваат. Таквите инвестиции што ги набрав овие двете и за оние кои што разговараме, кои што има најави, меѓутоа во овој момент не можеме да зборуваме бидејќи се уште во најава, очекуваме дека ќе допринесат најпрвин да се стопира одењето на другите млади наши кои што сега го завршуваат образованието пред се млади, а во исто време да се повратат оние наши повратници. Сакам овде да напоменам и тоа дека имаме доста повратници кои што инвестираа овде, кои ги осетија благодетите во наводници од работењето во странство и кои што увидува дека овде сепак е подобро. Имаме значи инвестирање во преработувачката индустрија во земјоделието, полнети пиперчиња, оние што ги имаме 2-3 такви капацитети. Имаме градежни фирми кои што доаѓаат, имаме луѓе кои што се заинтересирани за инвестирање во текстилот, исто така ги имаме. Така да мислам дека дува еден позитивен јужен ветер, една позитивна клима имаме за поврат на овие наши сограѓани кои што од економски причини го напуштија Кочани. Така да се надеваме дека тоа и ќе се оствари. Во меѓувреме, додека се најавуваа странските инвестиции, конечно се продаде индустријата Руен после низа на проблеми кои што се јавуваа околу продажбата. Кој е вашиот став? Дали ќе се реши проблемот на одреден дел од стечајците и дали ќе проработат повеќето капацитети? Руен беше синоним за Кочани. Руен името и понатаму останува синоним за Кочани. За жал, со приватизацијата од 2004 година се направи еден голем промашај, се даде на компанија, на фирма, на луѓе кои што не мислеа добро на компанијата, туку мислеа да што е можно повеќе од неа да профитираат, да извлечат, и во таква агонија, односно дојде до пропаст повторно, до втор пат пропаѓање на Руен 2012 година. Благодарение на активниот стечај, односно вклучувањето во работите заедно со главниот доверител, една од нашите еминентни македонски банки,
се постигна да се продаде во пакет, значи целта ја постигнавме, да не се распарчува РУЕН, да не се како другите приватизации што се направија во другите компании, да се едноставно затворат погоните, машините се продадат како старо железо, а вработените останат на улица. Овде ме радува тоа, иако продажбата си ја вршеше стечениот управник со доверителите и банката, ме радува тоа што се продаде во комплет. Купувачите, конзорциумот кој што го купи, кој што беше првата електронска продажба со аукција на ниво на држава, се продаде нашиот РУЕН, да дава верба дека тие ќе го рестартираат РУЕН и дека дел од вработените ќе бидат вратени назад, они кои што се работоспособни, кои што може да се вклучат во процесот на производството. И имаме најави дека млади луѓе, значи колку ќе има од оние повратници, уште толку ќе има млади луѓе, бидејќи сепак во РУЕН оние кои што останаа се во поодминати години и за неколку години ќе одидат во пензија, односно тоа се на крајот на работниот век, ќе има млади луѓе кои што ќе си го заработуваат своето парчеле во РУЕН и јас сум оптимист и прогнозирам една убава перспектива за РУЕН дека ќе ги врати, ќе го врати оној сјај кој што го имаше и името РУЕН и како град Кочани, а и РУЕН беше бренд и на македонско ниво. Така, кога веќе почнавме, кога спомнавме компанијата РУЕН, која што единствената во стечај која што се продаде, самиот го кажавте пред малку вашиот став дека ќе се подобри ситуацијата на стечајните работници, но дали и покрај сите оние проективи кои што ги спроведува владата токму на стечајците, почнуваат полека да се решаваат нивните проблеми и да. Еве, им предстои подобра иднина во следниот период? За жал во Кочани еден од погорливите проблеми е, можеби Куманово е погорлив проблем во Република Македонија и во Кочани е таков проблемот, да многу од стечените работници, пред се од индустријата Атом, од комбинатот Кочанско поле од РУЕН, со една некоректна приватизација, со ангажирање, со вклучување во ФЕЗЛ аранжманот, нивните фирми беа преку ноќ приватизирани и од обштествен капитал преминаа во приватен капитал, за да веднаш после неколку дена или после неколку недели се продадат, односно се приватизираат, како што зборував за предмалку во вашето прашање, и тие го немаат третманот на стечени работници од обштествени фирми. И токму заради тоа мощно тешко се решаваше нивното прашање. Ова прашање го поставивме на државно ниво и јас отпорано го поставив и сега во последните разговори можам да соопштаме, веќе ги имаме 67 од тие 360 наши стечајци, 67 се позитивно решени, а во процедура на разгледување си и останатите, така да очекуваме оваа бројка во најмала рака да се дуплира, односно да нашите стечајци, кои што не по нивна вина го добија тој третман дека се стечајци од приватни фирми, како што реков од Атом, од Кочанско поле или од земјоделската задруга Моше Пијаде од Горни Подлог, да го добијат третманот на стечени работници и фактички со законот кој што се донесе да може да бидат опфатени со оној надоместо кој што го има до одењето во пензија. Така. До сега, ја спомнавме економијата, стопанството во градот Кочани, неминовно е да не го спомнеме и комуналното јавно предпријатие Водовод, која што всушност е институција, предпријатие, која што ја одржува чистотата на градот, а јас би рекла и мирот и безбедноста, затоа што и Кочани веќе години наназад е познат како еден од најчистите, ако не и најчист град во Македонија. Како сте задоволни од работата на КЈП Водовод? Ева да поразговараме и малку за инвестициите нови, за нивната иновативност и развојот во општина Кочани. Па добро, комуналното јавно предпријатие Водовод е фактички живеењето на градот Кочани, бидејќи тој го снабдува со вода, се грижи за одводните води, се грижи за чистотата, зеленилото, се грижи за овие места каде што се собираат граѓаните, дали се тоа парковите, дали се тоа пазарот, дали се тоа гробиштата. И наметнавме еден поинаков стил на работа во самото комунално предпријатие Водовод, да може да биде тоа во услуга на граѓаните, а не граѓаните да бидат во услуга на комуналното предпријатие. Имаше некои потези кои што се повлекува и да се подобри состојбата и мислам дека е нагло подобрена состојбата и во делот на самото работење.
А она што го спомнавте, посебно во делот на инвестициите, комуналното предпријатие немаше инвестиции од кога дојдовме ние, последните 10 години воопшто немаше инвестиции, за да овие 5 години сепак се направат некои чекори кои што не беа досега направени. Знаете дека се набавија 2 нови возила за смет. Еден бунар е завршен, вториот е во завршна фаза. Се заменија 6,5 километри цевки кои што беа азбестни и метални во централното градско подрачје за да добиеме квалитетно снабдување со вода. Се замени половината од главниот цевковод во Грдовски Орман, значи во полето каде што беше најтешко, каде што највеќе пукаше, каде што имаше највеќе загуба на водата, се заменија препумпните во препумпните станици пумпните електромоторите за да може да се заштеди енергија. Се подобри водоснабдувањето и во населените места во рамничарскиот дел. Со неколку препумпни станици се подобри водоснабдувањето на Оризари, се подобри водоснабдувањето во повисоките делови на градот, како Варница, како селото Бели, во Старото Мало, исто така. Така да, буквално секоја година водовод имаше своји име. Терцијарната мрежа е комплетно завршена од страна на водовод, значи тоа е еден огромен проект каде што граѓаните фактички добија приклучок од новите цевководи бесплатно за да може да се врзат на таа квалитетна вода. Така да реков, ние и водовод го третираме како составен дел на општината и мора да се грижи, односно да има еден напредок во интерес на граѓаните на општината. Така и полека сите тие проекти доведа до најголемиот капитален проект одвојување на фекалната од атмосферска канализација. Пред малку го спомнавме, но еве сега малку подетално да навлеземе во него. Па добро, ова е еден капитален проект кој што општина Кочани досега го нема реализирано и каде што едноставно прашината, односно сметот го стававме под тепих и не се грижевме понатаму што ќе биде со него. Значи, сите фекалии кои што беа во општината излегува едноставно надвор од градот и понатаму никој не водеше грижа за нив. Дали се ти излева во оризот, дали се ти излева во речните корита, кога некаде ќе загустеше, дали ќе истечуваа кај фабриката за хартија. Едноставно, кога некаде ќе зашкрипеше, тука беа како пожарникари да го спречат, да го ископаат, односно да го санираат тоа подрачје каде што се излеваат фекалиите и до тука се застанува. Благодарение на соработката со комуналното јавно предпријатие, соработката со другите институции на ниво на влада, Министерството за екологија, Министерството за земјоделие и Швајцарската агенција СЕКО, ние од пред 4 години почнавме почнавме проектот за регулација на водите во река Брегалница како прва фаза. Втора фаза веќе ја најавив дека ја се отпочна одвојување на фекалната од атмосферската канализација, значи да оние води кои што ги имаме од дождовите, оние кои што се надворешни води, се издвојат од оние кои што се фекални води кои што ги имаме од канализацијата и да ги споиме сите 7 колектори кои што ги имаме, значи вклучувајќи го и Оризари, двата колектори и 5-те во градот Кочани, 4-те во градот, 1 во индустријската зона, во единствен колектор, во единствен цевковод, во должина од 12 метри, кои што треба да се водат на најниската точка во општината, тоа е на вливот на Масалница, на Оризарска река, во река Брегалница. Целиот тој проект е извесен, целиот тој проект е подготвен, завршен и подпишувањето на договорите ќе биде крајот на месец мај, за да оперативните работи се почнат во месец ноември-декември, значи со подготовките, а самата работа на терен во 2015 година. Проектот е толку голем, изнесува некаде, значи 5 милиони евра кои што се веќе во течението на река Брегалница. 1,5 милион се во атмосферските, одвојувањето атмосферската од фекалната канализација и уште 23 милиони евра се оно изградбата, значи нови колектори што ги спомнав и пречистителна станица за отпадните води. Така да некаде околу 30 милиони евра инвестиција која што досега во општината Кочани јас како што паметам немаме назад 30 години. Така. А и мораме да споменеме дека тоа всушност значи и решение за многу од проблемите кои што ги
Па, ние сме како општина назад 15-тина години една од најчистите, најеколошките општини. Можеме да се пофалиме со тоа сите сограѓани и стекнахме една навика да сепак го одржуваме градот чист. Го имаме овде најквалитетниот ориз, ќе имаме понатаму другите земјоделски производи, со тоа овие брендови ќе бидат уште повисоко покрени заради тоа што буквално ќе се заштитат и тие од оние нечистотии кои што можат да бидат вметнати кај нив. Така, кога веќе започнавме со работата на КЈП Водовод, би сакала само уште едно прашање во однос на оваа тема. Тука и постојаното расчистување на речните корита. Тоа го работите во континуитет? А добро, кога дојдов јас како градоначелник, иако формално не е обврска на општината, гледајќи ги маките на нашите сограѓани кои што живеат и во градот, и во низинските, рамничарските села, покренавме една акција заедно со владата за чистење на речните корита на сите три реки во општината Кочани и Кочанска река, од излезот од градот Кочани, па се до вливот во река Брегалница, заедно со општината Чешиново и Брешево, Масалница, односно Ризарска река, после селото Ризари, па буквално до вливот во река Брегалница и река Брегалница од Прибачево до крајот на границите на општина Кочани. Со тоа ние овозможивме да буквално сите се исчистат заеднички, значи и речните корита се исчистат и да се оние поплави кои што ги имавме се сведат на минимум. Еве, сега имаме најави од поплави, имаме зголемување на дотоците во речните корита. Ние можеме буквално да пренесеме на нашите сограѓани дека немаат воопшто страф од некој излевање на речните корита, освен ако некои несовесни повторно не направат некои работи да ги едноставно отворат реките. Инаку, реките се исчистени, не беа чистени исто така долг период, реките се исчистени и пропуста на водите е огромна да не може да се не можеме да стравуваме од некои поплави. Така. Сега овде би се надоврзала во однос на изградбата на брана речени на Ризарска река. Долго време е најавен тој проект, а веќе предолго течат подготовките за негова реализација. Колку вие сте оптимист за реализацијата на овој проект, кој што би било од голема важност? Многу критики претрпувам јас како човек и како пратеник и како градоначалник, бидејќи ништо не се работи за овој проект Ризарска река. Овде со задоволство можам да кажам дека работите се веќе завршени и дека проектот отпочнува со реализација. Одвоени се средства од владата во износ од 35 милиона евра, кои што ќе бидат во наредните 5 години инвестирани во Кочани. Работата околу првата фаза, околу изградбата на пристапниот пат со тендерската постапка е завршено. Сега ради изборите се чека, не е завршена електронската аукција. Меѓутоа, од петте пријавени изведувачи кои што се сите солидни, ќе биде избереден на електронска аукција. Надзорната фирма исто така е изберена и очекуваме дека веднаш после изборите, средината на мај, целата таа постапка ќе биде завршена и ќе се отпочне со градбата на овој проект. Сакам да подсетам дека таквите проекти не се градат преку ноќи, таквите проекти се градат со години, со 5-6, може би и 10 години, и очекуваме дека со тоа ќе добиеме двоен бенефит како Општина Кочани. Прво ќе добиеме квалитетна вода и ефтина вода за пиење, и ние и Општините Кочани и Чешиново, и Виница и Чешиново Блешево, и ќе добиеме дополнителни 1500 хектари за дополнително наводнување. Знаете дека секојдневно имаме недостаток на вода за оризите, бидејќи сепак капацитетот на Калиманци е премал. Овде ќе имаме нови дополнителни 25 милиона кубици вода, која што можеме за тоа да користиме. И најбитното е дека ќе имаме раздвижување на економијата. Значи, градежништвото, градежните фирми кои ќе дојдат тие, ќе ги дојдат главните стручњаци, меѓутоа помошните работници, оние кои што се за снабдување, оние кои што се за другите работи, ќе бидат од овде. И очекуваме една раздвиженост и на економијата во целата Кочанска општина.
Така тоа е позитивно сега што го најавивте, но Ива, зошто толку време се чекаше за да се реализира овој проект? Зошто од предходно не е превзимано ништо? Прашањето сосема на место, токму заради комплексноста и обемноста на овој проект, се чекаше така време. Потребни беа дополнителни геомеханички истражувања на теренот. Потребни беа испитувања уште еднаш на количините на вода, предвидените количини на вода, дали има оправданост, нема оправданост. Потребни беа обезбедување на средства за тие намени. И кога сето тоа се заврши, еве минатата година 2013 година во декември беше распишан овој прв тендер, односно средствата се веќе обезбедени во буџетот. Од 2013 до 2018 година 35 милиони евра. Значи буквално беше средствата беа во прашање. Така. Предолго се чекаше и за изградба на автопатот кој што еве сега почнува да се гради. Колкава користа од него за граѓаните? Па наизглед е автопатот далечен, меѓутоа за граѓаните на Кочани, на општината Кочани, мислам дека тоа е една од најдобрите нешта кои што се случува, заради тоа што тие што патуваме секојдневно знаеме какви ни се патиштата, поготово од Штип до Велес, па каков и автопатот понатаму и колку време ни е потребно за патување околу тоа. И дека патиштата се основен двигател, основна инфраструктура за развој на било кој дел од државата. Благодарени на ангажманот наш и како општина, меѓутоа и пред се морам тука да го кажам на источниот Тански регион, на сите 11 градоначалници, овој автопат најпосле влезе во реалност и изведо да негова отпочна. Значи, ќе се градат 45 километри автопат од Штип до Миладиновци, со што патот до Скопје ќе се скрати за некои 15-20 километри, а времето ќе се сведе на оние со побрзите возили до 40 на минути или нормално за еден час да се патува до Скопје. Тука треба да го напоменеме и исто така, благодарение тој ангажман, реалноста дека ќе се изгради експресниот пат Штип-Кочани, кој што ќе биде на постојната траса, ќе биде со проширување на постојната траса и отварање на две споредни траси за земјоделската механизација, дали се тоа трактори или други поспори возила и за пешаци, и тој ќе биде брз автопат, значи со брзина на движење од 100 км, каде што ќе имаме по две ленти од едната и од другата страна. И со тоа уште повеќе ќе го приближиме градот Кочани и кон центарот на државата, меѓутоа и кон сите други делови од кога се сака да се оди надвор од државата. Така, и да се надеваме дека со тоа ќе се намали бројот автоматски на сообраќајните незгоди кои што се зачисти. Тоа е дополнителен бенефит заради тоа што знаеме дека на добрите патишта сепак помалку се случуваат сообраќајни незгоди, помалку ќе имаме и материјална штета и штета во човечки животи. Така, со тоа одиме и напред, се урбанизираме и полепен или со поглед кон Европската унија. Некада сме пред крај на разговорот, само би сакала за крај да го спомнеме и здравството. Во последниот период на ваша иницијатива, на ваши заложби, стигнуваат многу донации за нашата болница од група на бизнисмени. Како ги потикнавте токму да вложуваат во здравството? Па видете, здравството не е конкретно обврска на локалната самоуправа, меѓутоа дел од живењето на градот Кочани и сакали или неќели мора да се вклучиме во тоа. И едноставно преку разговор и преку настапот на новите менеджерски тимови во нашите здравствени центри, ние организиравме неколку донаторски средби и обезбедивме најпрви на апаратури за болницата, понатаму обезбедивме две возила, обезбедивме дополнителна опрема во еркондишни. Со тоа и Министерството мораше да интернира, да даде дополнителна реална здравствена опрема која што е потребна било во болницата, било во центрите и дополнителни возила. И со тоа фактички докажавме дека ние се грижиме за сите наши граѓани, бидејќи не можеме да знаеме на кого ќе му затреба оваа здравствена помош. За секој од нашите сограѓани е потребна, кога му затреба, треба да биде на располагање таа опрема. Мислам дека со тоа направивме еден гест кај приватните пред се бизнисмени и тие со задоволство го прифатија сето тоа и се одзваа на таквите
покани и имаме намера да и понатаму тоа исто да го продолжиме заедно со Министерството и очекуваме дека и Кочанското здравство престаја обшта болница ќе го врати онај сијај кој што го имаше пред 30-тина години. Дека ќе биде лидер во овој регион пред се за соседните општини Виница, Делчево, Берово. Така, да се надиваме. Добро, градоначалниче, ви благодарам за обсежните одговори на моите прашања, ви благодарам за гостувањето и повторно ќе се видиме во следна прилика за да поразговараме за новите проекти и успешни реализации на истите. Јас ви благодарам на поканата што ми беше задоволство да бидам гостин во вашето студио и на граѓаните на општина Кочани и постојано сум на услуга кога затреба стојам, можеме да поразговарам било овде во студиото, било така. Каде на друго место. Ви благодарам што имаш. Ви благодарам и вам, драги мои, што и вечерва бевте со нашата објектива. Ве оставам во добро здравје до следната среда. Довидување и секоја добро.